На 19 септември во 1944-та, во нерамноправна битка со вооружени балисти во гостиварското село Беличица, животот го загубија 21 партизан од Третиот партизански одред, меѓу нив и народните херои Тодор Циповски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче и двајцата од Тетово. При тоа балистите го запалиле селото, а во огнената стихија изгореле 17 жители. Нивната младост ја оставија борејќи се за слободата. Ние денеска живееме на тоа тло за кој они ги дадоа нивните животи. Значи, лежиме на нивните млади животи кои ги положија на Беличица, бранејќи се од окупаторот. Знаеме дека Тетово беше окупирано на оваа раскрсница од многу непријатели, а тие, сакајќи да помогнат на народот да се ослободат и од окупаторот и од домашните издајници, паднаа како жртви и така го завршија животот, но за сето тоа треба да се споменуваат. На денешното одбележување повторно беше покренато прашањето за враќање на бистите на народните херои Амбарче и Мерџан во градот. Бевме на разговор кај госпоѓа градоначалник Теута Арифи. У том разговору добивме неко обеќање, мислим, не конкретно обеќање, а према разговору сознание дека ќе го реши проблем. Меѓутим, и до дан данеска не ни покрена, не сме ни обавестени што ќе се случува дале. Мислим да тие више време пролази, едноставно лети времето, а бистите и дан данеска не се поставени таму кај што ги замислимо и дадемо и елаборатот и све, па се да видимо. Али, мислим, не е добро тоа што тие народни херои се оставени сами на себе, таму кај им е место да будат, не се поставени. И према томе, ја мислим дека би у најскоро време па ќе ступиме у контакт со градоначалничка да видимо докле таа работа, али едно писмо пратимо кај неа, обеќа нешто, па се да видимо и средства да нам помогне као на Сојуз на борци, зашто ми сме невладина, непрофитабилна организација и очекуемо да нам помогне. И ми средства немамо, па ево се сналазимо некако да обележимо овие настани, празници. Букети свежо цвеќе на споменикот на Ѓоце Стојчевски Амбарче во паркот кај Старата библиотека положија Сојузот на борци, претставници на пензионерските здруженија и Армијата на Република Македонија. Одбележувањето продолжи во кругот на комбинатот Тетекс со одавање почити на бистата на Тодор Ципоски Мерџан. Утре, на денот на загинувањето на борците од Третиот партизански одред и жители на Беличица, ќе биде посетено и спомен обележјето во ова село.